Доследно почитување на мерките или воведување на полициски час најави на денешната пресконференција министерот за здравство Венко Филипче, откако бројките на ново заразени со COVID-19 покажуваат континуирано голем раст. А тоа ќе биде да сите економски оператори работат до 23 часот, понатаму ограничување на капацитетот во јавниот превоз до 50% и препорака до целата државна и јавна администрација, препорака до општините и судовите да согласно механизмот на работа, работниот процес се одвива во смени или онлайн од дома, или пак редуцирано со систем на ротација и секоја од институциите согласно карактеристиките на работниот процес. Ситуацијата е навистина сериозна. Следен чекор би бил целосно ограничување на движењето, односно полициски час. Паралелно со бројките расте и исполнетоста на болничките капацитети. Болничките кревети се веќе полни и место за ковид пациенти има се помалку. Веќе се исполни одделенијата инфективни во Струмица, понатаму Куманово, понатаму Штип, почнува да се ангажираат капацитетите во болницата во Кочани. Нема место во болницата во Прилеп. Како мини жаришта се посочени Скопје, Штип и Струмица. Од отварањето на градинките од коронавирус заболеле 18 деца и 55 вработени. До денеска има 309 деца во изолација и околу 50 вработени.